Основоположникот на Охридската архиепископија Свети Климент и нејзиниот возобновител, првиот поглавар на Македонската православна црква, архиепископот Доситеј, се личности чии дела се запишени како едни од најзначајните во историјата на Македонската црква, некогашниот викарен епископ на српскиот патриарх кој во 1958-та застана во одбрана на автокефалноста, од вчера има споменик пред храмот на Свети Климент во Скопје. За него е речено дека е втор Свети Климент и Мојсеј на нашето време за македонскиот народ и црква. Авторот Томе Серафимовски и донаторот Костовски велат дека Македонија не смее да го заборави делото на архиепископот Доситеј. Господинот Доситеј, он дојде како една круна на моето повеќе деценијско ангажирање на оваа тема. Ние мода да се посетиме на нешто што е исконско наше. Значи, не би сакал ова возобновена црква да доживе повторно нејзино укинување. Од оваа година Македонија достојно му се одолжува и на Свети Климент, со тоа што денешниот ден го прогласи за државен празник. Јазикум е доточен, Клименте светителе, моли се за тие што ти чинат светоспомен. Амин. МПЦ пак вечерва со ордени на Свети Климент им се одолжи на многумина македонски граѓани кои изминативе години се вложија во изградбата на македонската црква. Меѓу нив е единствениот жив подписник на историската одлука за автокефалност, митрополитот Кирил. Четириесет години од возобновувањето на автокефалноста на македонската православна црква и патронен празник на соборниот храм Свети Климент Охридски. По повод двата значени настани од историјата на Македонската црква во Скопје, беше осветен споменикот на архиепископот Доситеј, прв поглавар на МПЦ, наследник на делото на основоположникот на Охридската архиепископија Свети Климент. За оние кои недоволно го познаваат ликот и делото на првиот поглавар на Македонската православна црква и особено идните наши генерации, овој споменик ќе им биде како отворена книга и постојана проповед за тоа кој бил архиепископ Доситеј. Импозантниот споменик го изработи скулпторот академик Томе Серафимовски. Донацијата е на градоначалникот Трифун Костовски. Неговото блаженство, господинот Доситеј, он дојде како една круна на моето повеќе деценијско ангажирање на оваа тема. Јас сум исполнет со чувство на огромно задоволство што синодот на Македонската православна црква ми ја довери оваа реализација. Не би сакал ова возобновена црква да доживе повторно нејзино укинување и затоа треба да подигнеме вакви споменици, да се сеќаме на неговото работење, за неговите напори кои ги направил за возобновувањето и секако да продолжиме во тој правец. Прославата на големите црковни имиња почна со литургија посветена токму на Свети Климент и на Доситеј. Во биографијата на првиот македонски поглавар е запишано дека во 1958-та во Охрид бил избран да раководи со црквата која од Охридска архиепископија се возобновила во Македонска православна црква, име кој денес е оспорувано од некои цркви и е причина за деценискиот спор со Српската православна црква. Доситеј бил иницијатор за отварање на богословијата и богословскиот факултет. Македонија 8 декември за прв пат го одбележува како државен празник. Во собранието се додали државната награда Свети Климент Охридски, највисоко обштествено признание. Добитниците на наградата се Елисафета Кушовска, професор балетски педагог, Димитар Кьорнаков, историчар на уметност, Любче Маленков, културен работник, Илија Васков, хирург и медицинскиот факултет во Скопје. Македонија за прв пат го празнува Свети Климент Охридски како државен празник во чест на основачот на Охридската архиепископија, основоположникот на Охридската книжевна школа и творецот на кириличното писмо Свети Климент. По тој повод денеска доделени највисоките државни награди за долгогодишни остварувања од областта на здравството, уметноста, културата и образованието. Годинава за академик Илија Васков, Любчо Маленков, Димитар Кьорнаков, Елизавета Кушовска и медицинскиот факултет од Скопје. Академици, министри, пратеници и црковни великодостојници на овој чин со поддршка кон општиот прогрес на Македонија. Наградениот Любчо Маленков зборуваше за значењето на ова државно признание. Представува пријатна обврска да се продолжи кон уште поширок заград на дејностите што ќе го возвишуваат напорот сите нас, добитници на наградата Свети Климент Охридски, како трајно сведоштво за препознавање на културните и цивилизацијски патишта и афирмација на истите.
Празникот одбележан и пред соборниот храм Свети Климент со откривање на споменик на архиепископот Доситеј, првиот поглавар на Македонската православна црква. Свети Климент и блаженопокоениот Доситеј се личности за радост во Македонската православна црква. Свети Климент е основоположникот на Охридската архиепископија, а блажениот Доситеј е нејзин возобновител во Македонска православна црква. Чествувањето завршува вечерва со свечена академија во Домот на армијата, каде ќе биде доделено и високото црковно признание, орденот на Свети Климент.